Текот на денешниот ден во просториите на хотелот Александар Палас се одвива 18-тиот конгрес на Социјалдемократскиот сојуз, со точки на дневен ред за изгласување доверба на актуелното раководство. Во тек е дискусија на дискутантите, досега дискутира околу 30-тина дискутанти, од кои што, за ваша информација, некаде околу 23 дискутанти дадоа целосна поддршка на раководството на Социјалдемократскиот сојуз, седум беа против. Во текот на дискусиите, дел од дискутантите како претседатели на општински организации на Социјалдемократскиот сојуз искажаа дека досега 18 општински организации на ниво на извршни одбори недвосмислено изгласале доверба за досегашното раководство. Инаку атмосферата е демократска, фер, дискусиите се темелни. Секој од делегатите има можност во целост да си го искаже своето мислење, и оние кои што се за останување на актуелното раководство, и оние кои што имаат намера на претстојното гласање да својот глас го дадат за недоверба на раководството. Кои беа во дискусиите против актуелното раководство и кои се причините поради кои бараат оставка? Не би идел јас поименично кои од делегатите искажале недоверба или кои па од делегатите искажале доверба кон сегашното раководство. Едноставно, секој ги кажува своите аргументи, од аргументи за недоверба заради лош изборен резултат, па до аргументи за целосна доверба со оглед на тоа што на овие избори всушност и немавме изборен резултат по однос на одлуките на Социјалдемократскиот сојуз. Кога може да се очекува гласањето? Значи, некаде, јас кога излегов од салата, преостанати се за гласање, за дискутирање околу 30-тина делегати. Очекувам дека во доцните вечерни часови ќе завршат дискусиите и ќе се пристапи кон гласање.